Оваа година, втора година поред, во соработка со Технолошко-технички факултет, организираме настан кој што е наменет исклучиво за учениците од основното образование или поточно учениците од прво и второ одделение од сите основни училишта во нашиот град. Настанот е со цел да им презентираме на младите она што го изработиле учениците од Технолошко-технички факултет, меѓутоа во исто време на интересен начин да ги мотивираме учениците од прво и второ одделение да ја научат азбуката, нешто што токму во овој период го прават. Овој настан го споивме со уште еден, а тоа е изложбата на ликовното студио при Домот на младите. Ги презентираме делата и сите изработки кои што ги имаат направено учениците, нашите членови всушност, тоа си исто така и ученици, меѓутоа ги викаме нашите членови. Денес кој ги изложуваме делото од моите дечиња од ликовното студио, се представуваат со неколку дела што ги имаме изработено овие 2,5 месеца, па се надеваме и за понатамошна соработка и се надеваме дека ќе имаме се почести изложби за да ги презентираме на дечињата, за да може да бидат отворени. Различни техники, различни слики, се до тоа што го имаме изработено заедно со дечињата овде во Дом на млади. Различни теми од мртви природи до пейсажи, до графика и други ред работи. И зимски пейсажи. Каде одат овие цртежи? Остануваат ли овде, ги подарувате ли? Па, овие цртежи остануваат овде, но имаме план во соработка заедно со Дом на млади, наредната изложба да биде во склопу хуманитарна изложба, сите дела што ќе бидат изложени да бидат подарени во хуманитарни цели. Па втора година поред и минатата година, нашите студенти во склоп на наставната програма изработија текстилни табли, во која е содржана нашата кирилична азбука, се со цел да се помогне на училиштата. А ова инспирација од децата, од цртежите на децата од 5, 6 и 7 години и по изработка на нивните цртежи нашите студенти направија табли кои ќе користат во основните училишта, односно во прво одделение, за децата да можат полесно да учат азбуката, односно визуелно прво да ја доближиме до нив азбуката, за да не им е монотоно и да можат на еден нов начин да ја усовршат оваа азбука и да не биде како нивна пречка, туку да биде предизвик за полесно да можат да ја научат нашата азбука. И по база на овие модели, значи, ние потоа креираме детски капути и тие детски капути одат хуманитарно за социјално загрозените семејства кои навистина не можат да им помогнат на своите деца, па ние влегуваме во овој дел. Има ли фидбек од минатата година како поминале, ја учат ли полесно азбуката навистина да чујат со овие цртежи? Па ние, благодарение на овие наставнички кои денес се тука со нивните деца, мислам дека нивното искуство треба да го покаже тоа, а според тоа што минатата година дадовме табли, значи имаше доста, мислам, успешна реализација во однос на учењето, тоа сепак наставниците треба да го кажат, ама мислам дека им помогнавме доста на нашите најмали сограѓани во општеството. Каде ќе одат во школа? Сите табли, значи во сите основни училишта во Штип ќе бидат доделени во сите класови во прво одделение. Со изработката на инсталацијата на фустани, ова го правиме цел семестар. Од прилика, да, цел семестар за да дојде до овој изглед, до крајен резултат.